Срушена бандера, траги по улицата и жална слика утринава во селото Карбинци, каде ноќеска својот живот го изгуби 34-годишен штипјанец. Бил сопатник во возило Тојота кое нешто пред полноќ излетало од коловозот и завршило во бетонски столб. На 9 март околу 23 часот и 50 минути во СВР Штип било пријавено дека на регионалниот пат Штип Карбинци на влез во село Карбинци, патничко возило Тојота со штипски регистерски ознаки, управувано од ВЛ, 36 години, од село Карбинци, излетало од патот и удрило во бетонски столб. Од здобиените повреди на местото починал сопатникот МТ, 34 години, од Штип, а лекар од итната медицинска помош констатирал смрт. Со тешки телесни повреди се здобил и возачот ВЛ, констатирани во клиничка болница Штип. Извршен бил увид од јавен обвинител и увидна екипа од секторот за внатрешни работи Штип, стои во соопштението од полицијата. Потресени пред камерите на М-Нет телевизија беа и очевидците, кои со солзи во очите истакнаа дека глетката била страшна и многу тажна. Тоа беше некаде околу 11, 11 и нешто таму. Не можам да знам, не сум видел кога се удари, ноќта. И ја додека симна доле, кажа и на жената. И оправи тука, кога дојдоме, гледам, џипо стое. Погледнаме у тоа џипо, главата, целата крв. Ударом пострашен здраве. Силен. Да. И дојдов да помогнам ја таму, заради тоа одам, оти тука сум јас на пато. И кога идов таму, брзата помош, казе, ова е, земел го шоферо, а онај ни мрда, ни ништо. Глетката е птен тешка. Тешка. Еднаш го погледна и више не може. Шоферо е жив, со возачо почина. Ова е втора сообраќајна несреќа за само 4 дена во истокот од државата со трета жртва. Во петокот на експресниот пат Штип Кочани кај село Тракање, во директен судир животот го изгубија две лица.